господин Димитар Ковачевски, почитувана министерка Каја Шукова, почитувани пратенички Драgiца Гилачанова и Марија Костадинова, почитуван претседател на Советот на општина Богданци Борис Ванчев, почитувани претставници на компаниите, изведувачи и надзор, почитувани присутни граѓани на општина Богданци, почитувани медиуми. Особена чест и задоволство ми е да промовирам започнување на вака голем капитален проект кој е од огромно значење за граѓаните на општина Богданци. Постарите жители на Богданци ќе се признаат дека изградбата на водоводната мрежа се вршела започнувајќи од 60-тите години на минатиот век па наваму. Согласно прогресот на населбите, дел од инсталацијата во текот на времето била заменувана, реконструирана или менувана, но најголемиот дел е изведена со азбест-цементни цевки. Здравствените ризици, недостигот од вода во одредени зони во градот, честите дефекти и загуби на вода, непостоење на подземен катастар се причините заради кои се одлучивме за реконструкција на дистрибутивната мрежа за водоснабдување на Богданци. Со овој проект, покрај замена на 54-километарска водоводна мрежа, на истата ќе се постават повеќенаменски објекти, разделни шахти, регулатори на притисок, испумпни вентили, кои ќе овозможат побрзо и поефикасно интервенирање во случај на дефект и ќе се обезбеди постојан притисок на вода и во повисоките места. Приклучоците за објектите ќе бидат обезбедени со нови современи мерни инструменти, со што ќе се обезбеди полесна манипулација од страна на вработените во јавното комунално претпријатие. Цевките кои се поставуваат на водоводната мрежа во Богданци се произведуваат во локална компанија и припаѓаат на најсовремените технолошки и еколошки достигнувања. Ваквите капитални проекти, освен што ги задоволуваат потребите на граѓаните, создаваат и услови за раст на локалната економија. Почитувани, би сакал да искажам голема благодарност најнапред до UNDP и Шведската агенција за меѓународна соработка, кои преку Фондот за техничка документација обезбедија комплетна и квалитетна документација. Исто така сакам да искажам голема благодарност до Владата на Република Северна Македонија и Министерството за животна средина, кои ги обезбедија финансиските средства за реализација на овој голем проект. Реконструкцијата на водоводната мрежа е обемна активност која има за резултат раскопани улици, оневозможен пристап до домовите и објектите, исклучување на вода насекаде во Богданци, но јас како градоначалник, заради дадената поддршка за реализација на ваков капитален објект, сум многу задоволен и благодарен од искажаното огромно трпение и толеранција од страна на граѓаните. Ви благодарам.